Граѓаните од атрактивната штипска населба Сончев град комунално ќе бидат опремени според стандардите, изјави денеска првиот човек на јавното претпријатие ИСАР по разговорот со жителите од оваа населба. Веќе од утре со стручни екипи ќе излеземе повторно на увид на лице место, да го видиме и детектираме проблемот, да понудиме соодветни решенија и секако да, согласно динамиката и планот за работа на јавното претпријатие ИСАР, пристапиме кон решавање на проблемите. Што се однесува до косењето на тревата, веќе напоменавме дека јавното претпријатие ИСАР презема активности, односно веќе на терен во населбата Дузлак, во наредните денови ќе пристапиме кон косење на тревата и во населбата Сончев град. Што се однесува за урбаниот дел, по добиените поплаки и забелешки, од јавното претпријатие СТИП ИОН со следнава информација. Во врска со барањето на граѓаните за поставување на сообраќајно решение „Легнат полицаец“, сакам да објаснам дека постапката е со барање до надлежниот сообраќаен инспекторат во општина Штип, од каде што ќе излезат на терен, ќе направат увид, ќе изготват решение, ма ние ќе постапиме после по тоа решение. Освен решавање на овие проблеми, општината планира во Сончев град, а по барање на граѓаните кои живеат таму, и изградба на мало детско игралиште со потребните детски реквизити за рекреација. Двете јавни претпријатија и општината на идентичен начин ќе реагираат и во останатите штипски населби, а по барање и консултација со граѓаните.